Една убава вест на крајот од вестите денеска, мајските оперски вечери денеска се отвораат. Деталите тука ги има заедно со мене Благој Петковски, тој е раководител на маркетинг секторот и секторот за односи со јавност. Благој, дали сѐ е подготвено за вечерва? Да, подготвени сме, иако времето надвор врне, но ние сме подготвени и ја очекуваме публиката. Само 2 часа, неполни 2 часа не делат од церемонијалот, запалување на оѓинот, кој ќе го запали Томислав Шопов, најстариот диригент на нашата куќа. Што е предвидено? Огнот нема да биде надвор поради дождот, ќе биде внатре или? Да, овдека ќе биде во фоето, значи целиот церемонијал ќе се одвива овде во фоето. Не ни е прв пат. Секако, накратко, што можеме да очекуваме овие месец дена? Па, прво да кажеме дека фестивалот Мајски оперски вечери е еден од ретките фестивали во светот. Традицијата е да се започне со премиерно дело. Оваа година е делото Набуко. Имаме комплетна екипа на диригент, режисер, сценограф, костимограф од Италија, а во Набуко ќе пеат нашите пејачи Маријан Јовановски, кој прв пат ќе пее за нашата куќа, инаку неговото искуство е подолгогодишно во светот. Потоа Ирена Кавкалевска, Зоран Сотиров, Злата Тошевска, млада, надежна, јас велам и светски уметник ќе биде, Игор Дурловски, женскиот балет на нашата куќа, детски хор и така натаму. Ви благодарам многу и секако да надополниме дека на 31 мај завршуваат мајските оперски вечери со операта Аида. Ви благодарам многу, Благој, за ова интервју. Благодарам и на вас. Ете, еден од тука полека се одјавуваме и секако во 20 часот започнуваат мајските оперски вечери и ќе траат до 31 мај.